Трлабабалан, давај пражедан. Така ми личат напорите на владата да го реши проблемот со цените. Народе, ќе останеме без село и без земјоделие. Пример е село Чешиново, Кочанско. Од 1400 жители се довело на 700, и тоа се над 60 годишна старост. Мора, неопходно е од оние силен кредит од 500 милиона евра да се обезбеди 20 денари на килограм арпа, со тоа ќе се, тоа е вкупно 8,5 милиона евра, ќе се обезбеди со тоа 10 милиона извоз на првокласен кочански ориз, а со регулатива на маржата во маркетот ќе го имаме оризот кочански од прва класа за 60 денари. Тоа е решение, нема измеѓу, нема шминка тука.